Гуруата за паметни телефони во Xiaomi го направија она што Apple не можеше да го направи и создадоа привлечно електрично возило кое наскоро ќе се појави на пазарот. SU7 се појави во 76 продавници на Xiaomi во 29 градови низ Кина, а не ги крие своите амбиции да се прошири со својот електричен седан низ планетава. Xiaomi има многу аргументи што се допаѓаат на љубителите на батериските електрични возила. SU7 во почетното ниво има еден електричен мотор на задната оска со 295 коњски сили и 400 њутон метри вртежен момент, овозможувајќи им да го апсолвираат спринтот од мирување до 100 километри на час за 5,27 секунди. Двете врвни изведби имаат двоен мотор со вкупна сила од 664 коњи, архитектура од 800 волти и батерии од 101 киловат час. Цената во Кина е позиционирана на помалку од 62.000 евра. Повеќе коментари не се потребни.